Музички хепенинг започна 31-та годишна конференција на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ под паролата „Енергија, надеж, иднина“. Целта, велат дека младинските политики во Македонија се една од најбитните цели за УМС. А што УМС значи воопшто за ВМРО-ДПМНЕ како партија, ќе го прашаме поранешниот претседател на Унијата на млади сили Јован Јулевски, кој што е гостин во Вестите на Алфа. Добар ден, Јован, ти благодарам што прифати гостување во Вестите на Алфа. Што УМС значи за ВМРО-ДПМНЕ, како претседател може да кажете поранешен, кој што беше речиси две години на таа функција? Благодарам. Знаете, ако за постарите генерации во ВМРО-ДПМНЕ викаме дека се искуството, за УМС велиме дека е енергијата на партијата и неисцрпен кадровски потенцијал од кој што произлегуваат многу кадри кои понатака го даваат својот придонес во градењето на Република Македонија. Да скратам, УМС е силата, енергијата и надежта на ВМРО-ДПМНЕ и еден од главните столбови на партијата. Во моментов гледаме дека минатата недела имаше два студентски протести, односно младите имаат свои барања од државата. Дали ВМРО-ДПМНЕ е подготвена како партија да ги слушне барањата на оние младите кои што се двигател на секоја држава? Секако дека ВМРО-ДПМНЕ е подготвено, впрочем и во минатото и кога јас сум бил претседател на Унијата на млади сили, а и сега кога претседател е Сергеј Попов, ВМРО-ДПМНЕ е отворена за младите, разговара со младите, ги слуша нивните проблеми. ВМРО-ДПМНЕ, односно Унијата на млади сили, е едно семејство каде што се вградени индивидуи со многу силен капацитетот, каде што произлегуваат многу идеи и млади луѓе кои што се желни да се борат за подобро утре. На жалост, во моментов ситуацијата со младите е навистина апатична. Имаме, според последниот попис, 17% на млади од 15 до 29 години, уништен студентски стандард, руинирани студентски домови, се што им беше ветено на младите не беше исполнето, но верувам дека додека постојат вакви млади луѓе кои се борат, како Сергеј Попов и неговиот тим, како сите членови на Унијата на млади сили, сите оние кои што не се членови, а протестираат и бараат свое подобро утро, сметам дека во ВМРО-ДПМНЕ можат да најдат најдобар партнер младите за да ги остварат своите идеи и заедно да изградиме Република Македонија. Така да ги повикувам секој еден млад човек да се приклучи на промените, да дава идеи, да биде активен и да се бори за своето место во општеството, дали во локалните заедници, дали на централно ниво.